Здравето на нашите миленици е сега во фокус, со новото иновативно решение King's Choice, првиот сок за кучиња во светот, сега достапен и во Македонија. Со индустријата за домашни миленици во бурен развој, оваа нова рецептура беше развивана 3 години од страна најнапредни технолози во Србија. Идејата настапи пред 4 години, со желба да се креира иновативен производ кој ќе се истакне како квалитетен и различен од сите други на пазарот. Процесот на развој вклучи многу истражување, консултирање со експерти и технолози, со цел да се осигура највисок степен на квалитет и функционалност. Првата производствена серија започна на 4 јули 2023 година, а официјалната промоција на производот се одржа во мај 2023 година на светскиот саем Зумарко во Болоња, Италија. Одговорот беше впечатлив, со преку 100 дистрибутери од целиот свет изразувајќи голем интерес. Сокот за кучиња King's Choice содржи висококвалитетни состојки, кои го подобруваат здравјето и имунитетот на кучињата. Со вкусови како ананас, боровинка и малина, секое куче, независно од големина и возраст, може да ужива во овие хранливи напитоци кои лесно се вклопуваат во нивната дневна исхрана.